Над 1000 килограми небезбедна, здрава храна уништија инспекциските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство кај 14 оператори во рамки на 373 контроли спроведени неделава, кои се именувани како објекти за производство и промет за здрава храна. Со контролите утврдено дека 14 оператори воопшто не биле регистрирани како оператори за храна во агенцијата. За утврдените недоследности со контролите, издадени се 65 решенија, 19 опомени и 44 парични казни во вкупна вредност од 20.550 евра во денарска противредност. Кај девет оператори со контролите утврдени биле незадоволителни хигиенски и технички услови во објектите. Кај седум била пронајдена храна со поминат рок на употреба. Кај двајца оператори најдена била и храна со непознато потекло. Несоодветно означена била храната кај 18 оператори, а кај 23 вработените немале спроведено задолжителен здравствен преглед. Двајца од операторите немале воспоставени процедури за добра производствена и добра хигиенска пракса или не воделе соодветни записи. Кај исто толку оператори не била извршена задолжителна дезинфекција, дезинсекција и дератизација во објектите.